Македонска Каменица и Виница ќе имаат приоритет за проекти преку Источниот плански регион. Двете општини, откако имаат нови градоначалници, не добиле предност во избор на проекти кои ќе се финансираат со пари од Бирото за рамномерен развој. За неправдата да се исправи, годинава Центарот за развој на Источниот плански регион како приоритетни ќе ги работи нивните проекти. Проектот е во вредност од 58 милиони денари, меѓутоа ќе се реализира еден дел од проектот во вредност од околу 27 милиони денари. Поради обемноста на проектот и во зависност од висината на средствата кои ќе ни бидат одобрени за реализација, Општина Македонска Каменица е подготвена и за кофинансирање на истиот. Со реализација на овој проект ќе се реши и децениски проблем, но и ќе се обезбеди иден развој на селото и дополнителна мотивација младите своите живеалишта да ги градат во селото, што е и наша програмска определба. Секако, доколку има можност, пари ќе се обезбедат и за другите општини. Меѓутоа, секогаш оставаме да има уште еден до два проекти кои што ќе бидат предложени од страна на Советот, во случај да на електронската аукција останат заштедени средства, во тој случај тие да бидат наменети за наредниот позитивно оценет проект. Дали и колку пари преку Бирото за регионален развој ќе има за општините од регионот, зависи од државниот буџет. Јас очекував многу повеќе, меѓутоа, еве, синоќа слушнав на телевизија дека фактички е намален делот од буџетот за капитални инвестиции, а инвестициите кои одат преку центрите се токму капитални. Годинава со пари од Бирото за регионален развој започна изградбата на Музеот за ретки минерали во Пробиштип, уредување на коритото на Брегалница во Берово, втората фаза од етнопаркот во Зрновци и канализациона мрежа во Чешиново Облешево.